Денеска зборуваме за постпородилната депресија, како се препознава и на кој начин се лекува, ќе ни појасни Александра. Ќе ни појасни денешната гостинка, која што е психолог. Александра, добре ни дојде во студиото на Телма. Добро ве најдов и благодарам на поканата. Многу жени очекуваат откако ќе се породат, тоа да биде најубавиот период во нивниот живот. Очекуваат мајчинството да биде најубавото нешто со што ќе се соочат. Но првите денови после пораѓањето обично не се чувствуваат така, се чувствуваат лошо. Зошто тоа се случува? Знаеме дека еден битен животен настан за семејството, особено за жената, тоест мајката, е раѓањето на бебе. Пораѓајот сам по себе е тежок, и меѓутоа е во исто време и прекрасен процес и дава силни емоции. Од една страна среќа и возбуда за новото бебе, новиот член во семејството, од друга страна грижа, страв, дали мајката ќе одговори на улогата како жена, мајка и во исто време. Е, сега, после пораѓајот, во првите 3 до 5 дена, голем дел мајки се чувствуваат исцрпено, лошо и баш се поклопува периодот кога веќе се со бебето дома. Тоа се должи бидејќи хормонално има исто промена. Во текот на бременоста хормоните знаеме дека нивото се покачува и баш во текот на тие први дена се враќа нивото на хормони како и пред да останеме бремени. Тоа е едно, меѓутоа во исто време бебето бара постојана грижа и внимание, а мајката, бидејќи има испрекинат сон, страв, тага или познато и како baby blues. Тоа е дека дали јас ќе Постпородилна тага, постпородилна тага, да. И тоа е некако како чувство на безнадежност или страв, дали јас ќе се пронајдам во новата улога во мајчинството. Да. И тука особено е важно ако мајката, ако жената првпат се соочува со мајчинството и сосема е очекувано и нормално таа да се чувствува збунето, да има голема доза на незнаење, на прашање, на недоумици. И тоа обично трае првите 2 до 3 недели. Најчесто само од себе поминува, без асистенција или стручна помош. Меѓутоа, ако продолжат симптоми да стануваат со поголем интензитет или да перзистираат, тогаш преминува во некоја друга состојба и тогаш е потребна помош. Значи, обично треба да помине постпородилната тага сама од себе, како што кажавте, за некој релативно краток период, но може ли да се предлабочи да премине во постпородилна депресија? Да, најчесто ова постпородилна тага или baby blues расположение е како ризик за да преминеме, ризик фактор за да се појави постпородилната депресија, како предуслов. Не секогаш сите што ја поминале таа, 80% од мајките искусуваат вакви променливи расположенија, плачливост, збунетост, чувство на некомпетентност во новата улога и затоа, ако тоа се продлабочи, веќе преминува во постпородилна депресија. Што е постпородилна депресија? Очигледно, постпородилната тага не е постпородилна депресија. Не. Тогаш што е постпородилна депресија? Како жената да знае дали всушност има baby blues или пак навлегла во некоја посериозна состојба? Да. Сакам да напоменам една клучна разлика меѓу овие две состојби, бидејќи не само времетраењето е тоа што прави разлика, дека жената е сосема нормално така да се чувствува збунета, тогаш во тие први неколку недели додека е таа постпородилна тага, започнува обично доењето. И некои мајки природно им доаѓа тоа, некои не. И тука, знаете, чувство на вина се појавува, беспричински се грижиме претерано, грижа на совест имаме. И тоа може да придонесе да се продлабочат и други интрузивни мисли кои преминуваат во таа постпородилна депресија. Е, сега, не само, како што кажав, периодот е тој што е клучен, туку сите знаеме дека една трудница е обсипена со внимание и грижа, нежност кон неа. И до самиот акт на пораѓај. Потоа има мала промена. Сега е новиот член некако центарот на внимание и грижата и од останатите семејни членови, некако како сега мајката да треба да знае што треба да се прави со ова бебе. И ако е прв пат во мајчинството, тогаш не, тие прашања, недоумици прават страв и анксиозност кај мајката. И самото тоа дека фали таа поддршка, внимание од семејните членови, може да премине во посериозни симптоми, кои веќе во првите месеци се поразлични. Не се со нагол тек, но постепено се појавуваат и мајката е збунета до тој степен да тие некои мисли што перзистираат, не може да ги исклучи од глава, да речеме, и тогаш е знак дека веќе нешто посериозно се случува, ако тоа продолжи и понатаму. Има ли некои фактори на ризик кои што некои трудници ги прават попредиспонирани на постпородилна депресија во споредба со други? Дали сите жени имаат подеднаков ризик да развијат постпородилна депресија? Обично да, општо земено, никој, нели, никоја жена не е имуна или мајка идна, за да не развие овој облик на депресивно расположение. Меѓутоа, има ризик фактори кои како предиспозиција, како предуслов за да се појави оваа депресија. Најчесто е ако претходно, уште пред да останеме бремени, сме имале епизода на депресија, па сме биле под третман. Самиот начин на оплодувањето, дали е тоа природно или е било претходно, претходело лечење на неплодност, па инвитрото оплодување и самиот пораѓај. Некои, нели, знаеме, имаат и трауматско болничко искуство со престојот во болница и тоа е исто предиктор за да се развие ова постпартална депресија, бидејќи мајката има непријатни искуства од пораѓајот, а од друга страна, како што и вие напоменавте, очекувањето дека мајчинството е само прекрасно, а не ништо друго, и тоа е еден ризик фактор за да се развие ова депресија. Друго што сакав да напоменам е дека мајката додека се соочува со овие симптоми, клучен е партнерот, бидејќи не секогаш препознаваат жените дека се во таа состојба. Партнерот е тој што е најчесто дома, ако е тука, и треба да ги препознае, за да може да и понуди поддршка на мајката, за да може да разговараат за тоа. Но што ако се нарушени партнерските односи? А се случува понекогаш и жената нема никаква помош од партнерот. Може ли тоа да биде тригер фактор за да се јави постпородилна депресија? Итекако, тогаш во голем случај тие нарушени односи со партнерот, тоа немањето поддршка од него, па дури и да го нема партнерот, некогаш се случува да е одсутен, да мајката сама се грижи за бебето, да го одгледува сама, и тоа е исто ризик фактор за да се развие депресија. Значи, има повеќе ризик фактори кои што се вклучени во целиот овој процес. Веќе споменавте дека има одредени симптоми кои што околината треба да ги препознае. Така. Ќе погледнеме дел од нив. Еве што ние издвоивме во денешната Телма амбуланта како знак што може да укажува на постпородилна депресија, а тоа е чувство на тага и често плачење, губење интерес за работите во кои обично се ужива, обседнатост со мисли за неспособност да се биде добра мајка, несоници или претерана поспаност, нестабилност и нагли промени во расположението, стравови и одбивање контакти со надворешниот свет, потешкотии во поврзувањето со бебето, суицидални мисли. Можеме сега, Александра, ова да го разгледаме редоследно. Чувство на тага и често плачење. Споменавте дека тоа е дел и од беби блуз, односно од постпородилната тага. Се продлабочуваат ли овие епизоди, зачестуваат ли епизодите на плачливост без причина? Без причина, да. Во време на постпородилната депресија? Да, во тие први две-три недели, додека е таа беби блуз состојба, често се тие состојби на плачливост и може да се продлабочат. Грижата на совест веќе ја спомнавме и беспричинска грижа е тоа, дека се тие постојано мисли дека јас дали ќе се пронајдам во таа улога на мајка. А што е со сонот? Несоница? Да, се јавува? Сите ние сме информирани дека општо познато е кога бебето спие, треба мајката да спие. Меѓутоа се случува баш мајката од претерана анксиозност и возбудена состојба да не може да заспие. И тие промени во сонот, испрекинат сон, неможност за спиење, итекако влијаат и таа исцрпеност, за да потоа се продлабочат останатите симптоми што ги спомнавте. И така се јавува тука проблемот со спиење, но очигледно кај постпородилната депресија е уште поизразен. А што е со поврзувањето со бебето? Може ли мајката да не успее да ја воспостави таа емоционална врска со него? Да, тука влијаат и други фактори. Доењето е едно од тоа, знаеме дека е секогаш доењето прво препорачливо за баш да се направи таа врска мајка-дете. Меѓутоа, на некои жени, мајки, не им доаѓа тоа толку природно и се чувствуваат како да не остваруваат контакт со своето дете од самиот страв, дали јас ќе се грижам за него. Меѓутоа, тоа, ако е првите две-три недели, е баш оној страв од незнаење, што јас да правам сега како мајка на ова дете. Меѓутоа, ако се продлабочува, тогаш станува збор за постпородилна депресија. Какви се тие промени во расположението? Лесна иритабилна, значи, може да е и конфликт на мајката, до агресивна, до тие некои, бидејќи недоволно сон, исцрпеност, а константна грижа за бебето, права да се чувствуваме сѐ ова наведено. Тука е и безнадежност, беспомошност. Најголем дел од времето мајката е сама со бебето. Ако, нели, партнерот оди на работа, ако живее. Дури и да се тука семејните членови, осаменоста е таа што ја чувствува мајката и прави да се чувствува баш како безвредна. Влијае ли сето ова врз грижата кон бебето? Може ли да се случи таа да не успее да ги оствари сите оние задачи кои што се дел од мајчинството? Да, влијае, за жал. Ако не се препознае оваа состојба, и тоа во текот на целата прва година на бебето, може да има оној атачмент или поврзување мајка и дете, може многу да биде засегнат. Да биде таа несигурна поврзаност и да се провлекува во текот на годините. Има истражувања што покажале дека кај деца чии мајки страдале од оваа постпородилна депресија, а не ја третирале успешно, тие се склони кон проблеми со однесување во школско, кога се во школска возраст, проблеми во училиште. Потоа се склони кон употреба на некои психотропни субстанци, така? Да. Значи, зависности. Зависности и слично. Значи, проблематично однесување на детето подоцна во животот. Да, бидејќи тој атачмент со мајката е многу битен и низ психотерапија, за жал, кога веќе работиме со адолесенти и возрасни, се гледа дека итекако има влијание ако не била успешно поставена таа врска мајка-дете, не само во првата година, рековме, ако таа постпородилна депресија не се третира, не се лечи и не се придаде важност, тогаш тоа се провлекува и во другите возрасти, и предшколска и школска возраст, кога е веќе детето. Значи, ова состојба треба да се свати сериозно, бидејќи некои знаат да кажат: „Ајде, исправи се, застани на нозе, што ти е на тебе, соземи се.“ Тоа не е нешто што ќе пројде само од себе. Да ги поканиме гледачите да се вклучат во денешната Телма амбуланта. Одговори на сите нивни прашања и дилеми ќе добијат од Александра Петровски, психолог, семеен и системски советник, специјализант по психотерапија во клиничката болница Жан Митрев. Колку често се среќава оваа депресија кај жените кај нас? Кај нас во Македонија има податоци дека една од седум жени може да пројават симптоми на постпородилна депресија, тоа е 10 до 20%. Меѓутоа, јас сметам, лично сметам дека можеби тој процент е поголем, бидејќи многу жени ја поминуваат таа состојба без да знаат дека кај нив се пројавила. Или не се доволно охрабрени во својата заедница, во општеството, во самото семејство и нивната фамилија, за да разговараат. Како што спомнавте претходно, сѐ уште постојат искривени ставови за оваа состојба и жената добива епитет како незрела, нестабилна или нерезилиентна, па плачлива. И баш ако доаѓа тоа, таа неподдршка од Уште критика од средината, или критика од средината, меѓутоа и од партнерот, итекако ќе ги интензивира другите симптоми. Можеме да видиме и суицидални мисли дека се јавуваат, што е навистина сериозно. Се случува ли жените да се обратат на психолог, на психотерапевт токму во овие моменти кога ќе изгубат желбата за живот? Да, општо земено 6 месеци после породувањето е како податок дека баш ако перзистираат овие симптоми на постпородилна депресија без да се третираат, се појавуваат дури и суицидални мисли. Таа негрижа за себе, мајката, и прави да се чувствува безвредна и сака бегство. Кажано, тогаш се тие суицидални мисли. И е многу ризично и тогаш се случува да побара помош. Најчесто потекнува тоа ако самата мајка не е свесна дека ги пројавува тие состојби или грижи од семејството. Меѓутоа се случува во пракса, се покажа дека и мајката веќе доаѓа кога е многу тешко, кога се чувствува многу тешко. Колку од овие работи треба да се присутни за една жена да се каже дека има постпородилна депресија? Колку од овие чувства и промени во расположението и на емотивен план? Овие состојби или симптоми може да се појават кај било кој и било кога. Меѓутоа, ако повеќе од нив се присутни и интензитетот не им се менува, туку перзистираат и се продлабочуваат, тогаш реално се работи за постпородилна депресија. И тогаш треба да биде тоа потврдено и диагностицирано од стручно лице. Затоа е клучна таа поддршка и помош да се побара кај стручно лице. Колкав дел од жените, дел од овие симптоми, чувствувале за време на бременоста? Да, перинатална е друг поим за оваа постпородилна депресија. Перинатално значи пред пораѓај и после пораѓај, значи во текот на бременоста. И јас лично се радувам дека сега кај нас исто во Македонија постојат многу работилници за парови и за идни родители, како вежби за пораѓај, дишење или вежби за доење, и тогаш се зборува за овие состојби кои мајката или двајцата млади родители може да ги искусат после пораѓај. И ако е за време на бременост, тоа е како предиктор дека може ќе се појави постпородилната депресија и ќе се појача после пораѓајот. Некаде наидов на фактот дека 50% од жените со постпородилна депресија всушност имале некакви промени за време на бременоста, што значи и тие промени сериозно да се сватат и да се побара стручна помош, а кому жената да се обрати еве после породувањето, доколку почувствува дека влегува во период на постпородилна депресија? Па прво јас би советувала и додека е мајката бремена, идната мајка бремена, а ако се работи посебно за прво дете, да побарат двајцата идни родители чисто психолошко советување, еден разговор, ако ги забележат тие симптоми. А после пораѓај, да, со психолог, со психотерапевт, и ако се некој појак интензитет на овие симптоми набројани претходно, тогаш ќе се вклучи и фармакотерапија препишана од психијатар. И сега како се врши диагностицирањето? Во светски рамки е универзален прашалник или скала за постпородилна депресија, која ја дава стручно лице, психолог или психодијагностичар. Што содржи? Какви прашања содржи? Прашања содржи за состојбата. Значи, тоа се и индивидуално е, бидејќи пристапот е индивидуален, не секоја жена исто ја поминува оваа депресија, така да прашалникот има неколку тврдења и ни даваат како процентна застапеност на симптомите. И со тоа може да потврдиме дали е постпородилна депресија, и тука и другите фактори влијаат, времето на траење на тие симптоми, периодот кога се јавила мајката за да побара помош. Ако е тоа првите две-три недели, ќе очекуваме природно и спонтано да помине, без да даваме одма дијагноза дека е постпородилна депресија. Бидејќи тогаш, после првиот месец, ако мајката се чувствува поопуштена, поспонтано и доаѓа грижењето, грижата за бебето, тогаш веќе се очекува и без помош, без стручна помош да помине оваа состојба. Антидепресиви се применуваат во оваа ситуација кај жените со постпородилна депресија? Да, како општо познато е, нели, дека депресија, депресивно расположение се третира со антидепресиви и вклучително и оваа состојба на постпородилна депресија, кога е во поизразена форма, во потешка форма, се препорачуваат антидепресиви. Меѓутоа, тука ни се вклучува доктор психијатар за консултација, бидејќи има и друго клучна улога. Ако доењето, нели, е сѐ уште присутно, ако мајката дои, тогаш треба внимателно да се препорача фармакотерапија. А најголем ефект е кога има психотерапија комбинирано со фармакотерапија. Значи, треба редовно мајката, покрај земањето лекови, редовно, мислам, еднаш неделно или еднаш во две недели, три пати во две недели, така некако да дојде, редовно да оди и да разговара со психолог, психотерапевт. За проблемите со кои што се соочува. И како тоа е, сѐ уште ја чувствува состојбата, какви промени следни доаѓаат, бидејќи симптомите сами по себе нема да поминат и може и повторно да се појават, меѓутоа, доколку имаме контрола врз процесот, ќе има и текако ефект. Има ли различни видови на постпородилна депресија? Има, и за жал едно од најретките и најтешките е постпородилна психоза. И пак ќе кажам, среќа е дека ретко се случува, меѓутоа тогаш ни треба итна интервенција. Што значи тоа? Како се манифестира оваа состојба? Кај мајката се појавуваат халуцинации, параноидни мисли, се губи контакт со реалноста, тогаш сериозно е под ризик нејзината добросостојба, а и животот и, мислам, се става под ризик свој и на бебето. Клучен е тука партнерот, таткото, да ги забележи тие некоректни однесувања, агресивно однесување, повлекување, па acting out или наеднаш да сме во конфликти, агресија до тој степен, да мајката е непрепознатливо. И тогаш се вклучува психијатар и можно е да биде баш препорачана хоспитализација. Значи, има и состојби кои што бараат хоспитализација, кои што се посериозни, но она постпородилна депресија која што не е во толку тешка форма, за колку време би се очекувало да помине? Па, зависи и кога ќе се појави. Како што напоменав, во текот на првата година од раѓањето на бебето, може во било кое време да се појави. Најчесто е од 3 до 6 месеци. И ако се третира, поминува до крајот на таа прва година. Веќе со помош, со поддршка и од блиските и од самата себе. Мајката, знаете, треба веќе да јакне капацитети и своји системи на поддршка, за да стане поотпорна на овие симптоми. И така да во текот на првата година нема некоја рамка и не ни се препорачува временска рамка да се дава, бидејќи е индивидуално. И индивидуален е третманот и пристапот кон лечењето на оваа депресија. Бидејќи можеби има некои други претходни трауматски искуства што некоја друга жена ќе ги нема. Значи, различно е. И затоа не се препорачува да се става една временска рамка за да не се оптоварува мајката. А може ли постпородилната депресија да премине во класична депресија и жената да остане со оваа состојба во текот на животот? Да, и тоа за да го може и за да го потврдиме тоа, ако веќе преминало во депресивна состојба, хронична депресивна состојба и кога веќе детето е поголемо, повозрасно, тогаш со психодијагностика ќе потврдиме дали е таа депресија дијагностицирана да биде кај мајката, за да може да премине на третман, на лечење. А што може партнерот да направи за да ѝ помогне? Не само партнерот, и околината. Дали, да речеме, разговор со блиските би помогнале на некаков начин? Разговорите. Да. Во првите недели, додека уште таа е постпородилна тага, партнерот препорачувам да е вклучен, бидејќи баш како што кажав на мајката, и недостасува таа грижа и внимание што додека била бремена го добивала. И тука е баш клучен тој да биде присутен, да ѝ помага. Охрабрувачки пораки од околината, од семејството се незаменливи. Значи, бидејќи родителството кај двајцата родители се учи, е процес. Не ни доаѓа тоа спонтано, како велат, детево не доаѓа со упатство, секое е прво, второ и трето. Меѓутоа, да се охрабруваат еден со друг и партнерот е тој што ќе препознае симптоми. Овие од блага форма па до поизразена. Може жената понекогаш да почувствува исто така дека се случиле некои драматични промени кај неа, па како таа да си само помогне? Давате некои такви совети, да речеме, да си посвети повеќе време на себе. Да. Би помогнале ли такви некои мали, мали промени во секојдневието? Или во тој период тоа нема ефект? Не, итекако има ефект и за да си помогне мајката сама во тој момент, во тој период, додека искусува некои од овие симптоми, е клучно прво да се потсети дека ова е стресен период што не трае вечно, тоа поминува, се лечи, се третира. И ако ги препознае овие состојби, да разговара, значи прво да сподели со партнерот и со најблиските. Ако и продолжуваат овие симптоми покрај тоа, тогаш да побара стручна помош. Меѓутоа, како може сама да си помогне? Значи, да излегува барем еднаш во текот на денот, да не останува сама таа со бебето, туку и еве прошетките надвор да бидат заедно со повеќе членови. Да прифати помош баш во првите недели, околу куќните обврски или некои други што треба да се завршат. Да си посвети време сама на себе, се мисли и да си посвети време за квалитетен сон. Значи, да се направи приоритет на некои работи што може да чекаат, некои што сега мора да се завршат. И тука помагаат членовите од поширокото семејство да се вклучат. Меѓутоа, и ќе напоменам дека итекако е искуството од други мајки, од повозрасните, добронамерно. Да се чујат тие некои нивни искуства, да се споделат, меѓутоа да бидат и тука охрабрувачките пораки за новата мајка. Што со физичката активност? Велат дека кога сме физички активни се излачува хормон на среќа, се излачуваат ендорфини. Препорачувате некоја блага физичка активност, да, зависно од тоа како е породена, нели, доколку е со царски рез, баш и тоа нема да биде возможно во првите недели после раѓањето. Во првиот период, да, не, Меѓутоа, и така, и сега и вака, нели, ќе ги земеме временските услови во предвид, меѓутоа, ако не е во можност цело семејство да е надвор на прошетка, тогаш и така ќе се препорача на мајката да излегува од надвор. Бидејќи сега во ова време во кое што живееме, пред да се породиме, знаеме, мајката е навикната на социјален живот, дружби, пријателства, тука се повеќе присутни, нели, пријателките и сега знае да направи самиот акт на пораѓај, да останеме сами дома со бебето. Драматична промена во животот. Драматична промена, да. И тоа влијае на психичката состојба многу. Затоа ќе препорачаме мајката да си ги вклучи пријателките повторно, да излезе со нив, дали тоа само со партнерот да помине време, бидејќи двајцата поминале низ голема промена со самото доаѓање на нов член во семејството. А може ли кај мажот да се случат ваков тип на промени? Сигурно тоа не е постпородилна депресија кај него, но ете, откако ќе дојде бебе во домот и кај него да се јави некое чувство на тага, несигурност, слично како кај жената. Тоа е поретко, меѓутоа, еве, има наоди од едно истражување во Америка што го задале на поголем број испитаници и таму 5% од татковците искусиле симптоми на оваа постпородилна депресија или постпородилна тага, би кажала, бидејќи било тоа во првите неколку недели. Меѓутоа, не во оваа форма. Таму симптомите кај таткото биле поизразени за дали јас ќе можам да се грижам за моето семејство. И за сопругата и за бебето, да овозможам, нели, добар живот и страв дека ќе се поврзам ли јас како татко со детето. Значи, може и кај партнерот, кај мажот да се јават исто вака несигурности. Несигурности, да. И кај нив советувате нешто конкретно да се преземе за да излезат од оваа животна несигурност? Да разговараат со својата сопруга и да споделат, ако треба и со стручно лице, бидејќи знаеме како треба тогаш во тие дадени ситуации да се вклучи таа, може брачна терапија или семејна терапија, да се вклучат другите системи на поддршка што ни се достапни во тој момент. А може ли ваков проблем да се јави кај жената? Сега се враќам повторно по спонтан абортус, бидејќи и тоа претставува проблем. Постпородилна депресија по спонтан абортус. Да, може. И тоа е подкрепено бидејќи кога веќе добиваме потврда дека сме бремени, природно е да ни дојде возбудата и исчекувањето да се спремиме за раѓањето, за пораѓајот и за новото бебе, да станеме мајка. Меѓутоа, ако има спонтан абортус, тогаш се соочуваме и со загуба. И тогаш е очекувано да има депресија, депресивно расположение, плачливост, тага, жалење, и тоа да биде како услов за да се појави оваа постпородилна депресија. И што се презема во овој случај? Дали само психотерапија би можела да помогне или пак состојбата е подлабока? Или индивидуално зависи од жена до жена? Индивидуално, меѓутоа, прво што би се препорачало е психотерапевски сеанси на жената. А ќе се вклучи можеби и мажот. Од што зависи дали на овие психотерапевтски сеанси ќе биде присутна само жената или ќе го повикат и партнерот? Па дали, тука зависи односот нивен, дали она колку е разберена од самиот сопруг, дали разговарале за тоа дека се соочиле со загуба и слично. И идни планови нивни, доколку тие планираат повторно пак да имаат дете. Значи, некои од тие насочени техники, интервенции ќе се спроведуваат во самата психотерапија со мајката, за да откриеме дали не е потребен и другиот партнер, таткото. Оние жени што искусиле постпородилна депресија со првото дете, многу се плашат при следното породување и да не им се повтори истото. Па постои ли таков ризик? Да, има и податок дека 40% од мајките кои при првото породување искусиле постпородилна депресија, најверојатно ќе има повторно симптоми и во второто. Меѓутоа, тоа не мора да значи, бидејќи праксата покажува дека се случува и обратната ситуација. Значи, при првиот пат, кога мајката се породува, може и да не стане свесна за тие некои првични симптоми што во поблага форма ги поминува, а вториот пат да е тоа поизразено и да не препознава зошто вака се чувствува од самото тоа, бидејќи сама си вели: „Ова ми е веќе поминато.“ Меѓутоа, тука има клучен момент кој прави голема разлика. Во првото искуство со мајчинството, целата грижа и внимание и време е посветено на тоа дете. Кога веќе имаме второ или трето, поделено е времето на мајката. грижата. И зависност од првото дете која возраст се наоѓа, дали е тоа предучилишна возраст, училишна, може и поголемо, многу влијае за да се пројават овие чувства на неснаоѓање, на некомпетентност, на грижа, на безпричина грижа, зошто јас сега не се снаоѓам толку добро како првиот пат. И со тоа се развиваат овие симптоми. Ако се препознаат, спонтано, брзо ќе поминат. Значи, доколку се препознаат навремено, резултатот од лекувањето би бил подобар, колку што ве разбрав? Да, би бил подобар и побрз, поефективен, бидејќи мајката ќе се чувствува поддржана од сите страни, а најбитно е да е поддржана во себе, да ја гради таа самодоверба во себе. Дека ако доколку зборуваме, нели, дека сега втор пат сум мајка на второ дете, знаеме дека, нели, пораѓајот прв, втор, па и трет никогаш не се исти. Меѓутоа, тука и сите овие работи се надополнуваат и влијаат. Грижата за поголемото дете, помалку време за бебето, уште помалку време за себе. И ние тука ќе советуваме да се одвои време, да се вклучат останатите, за да може мајката и да спие добро, и да се храни добро, да внесува доволно течности, да излегува, да физичка активност да вклучиме. Меѓутоа, кога обврските се поголеми, а времето помалку, прави. Лесно е ова да се советува, но ретко кој може да го испрактикува, особено ако во семејството има бебе и уште едно дете, а некогаш, нели, има и три деца, па обврските се уште поголеми, а постпородилната депресија прават жената да не може да ги заврши сите обврски кои што треба да ги изврши кога станува збор за новороденче. Сепак новороденчето во голема мера зависи од мајката, особено ако цица. Да. И исто така споменавте, ова е многу важно и за идното здравје на бебето, бидејќи ако не се развие емотивната поврзаност, се јавуваат подоцнежни последици во адултната возраст, што значи секогаш навремено да се пристапи кон психолог или пак психотерапевт или пак психијатар. А пред да преминем на следното прашање, ќе го вклучиме гледачот, кој што очекува да постави прашање во оваа телеамбуланта. Добар ден за него. Добар ден. Повелете. Едно прашање за докторката. Мимо ова, али пак се однесува за деца, за бебиња. Кажете ми, докторката тоа може да каже. Така, само да потенцирам дека денешната гостинка не е докторка, туку е психолог, семеен и системски психотерапевт. Така, добро, повелете. Па добро, пак може да даде некој одговор. Кажете ми, на бебе, ако му се става ракија во млеко, дали ќе има оштетување на мозокот? Така, ви благодарам за вклучувањето во програма. Мислам дека се подразбира одговорот. Се подразбира дека да, итекако. И ова, мислам дека пред било што да се превземе во поглед на ова прашање, педијатар треба да се консултира, да не се прави ништо на своја рака, бидејќи ова е многу штетно. Да, ова е многу опасно и едноставно нешто што никако не би смеело да се направи, неприфатливо. Моето последно прашање во денешната телеамбуланта се однесува на тоа колку често имате пациенти со ваква симптоматологија, мајки кои што страдат од постпородилна депресија. Во последно време мене ме радува дека тој број се зголемува, бидејќи и по интернетот, по социјални мрежи се среќаваат групи во кои мајките прашуваат, се советуваат, го соопштуваат проблемот прво и знаат каде да се упатат. Па така доаѓаат на психолошко советување и психотерапија. И почнува индивидуален пристап за да се работи. Значи, таа бројка веќе пораснува. Сакам да напоменам дека работењето во болница поврзува и кога детево, ако што е, нели, дојдено во семејството, прво, второ или трето, не е важно, има здравствени проблеми. Тоа е еден фактор што дополнително ќе придонесе да се развие постпородилна депресија, па и кај двајцата родители, меѓутоа за никој не е лесно да се прифати една таква состојба. Така? Да, бидејќи веќе не е само грижата за бебето, туку и за здравствените. Тоа што е комплексна сама по себе. Да. Туку и сега и здравствените тегоби и лекувањето, може да треба да има потреба од оперативен зафат или интервенција и тоа сето го пренагласува ова расположение или ова состојба постпородилна депресија. А Како обично изгледа третманот со пациентите кај вас во клиничката болница Жан Митрев? Се работи индивидуално, можеби постои групно советување? Како изгледа? Најчесто почнува индивидуално во сесија. Можеби да е и семејна, значи, спомнавме претходно дека ќе се вклучи партнерот, па и членовите од поширокото семејство, доколку наидеме и на конфликтни односи и релации во семејната заедница, а тоа потенцираат постпородилна депресија кај мајката. Значи, во зависност од индивидуалниот случај, така се пристапува. Значи, индивидуалниот пристап е тука клучен. Јас ви благодарам многу за вашето денешно гостување, што обработивме една тема која што опфаќа состојба што е релативно честа, би рекла. Колкав број споменавте во Македонија дека на жени страдаат? Една од седум или 10 до 20% од мајките во Македонија се соочиле. Дали во процент е ист и во светот? Дури поголем е, бидејќи во другите држави повеќе се стануваат свесни мајките, бидејќи овие support groups или, ќе кажам, системи на поддршка нудат и сервиси за да може да се третираат. Значи, не е само да се препознае, туку да се препрати каде точно мајката треба да оди за да се лечи оваа состојба. Така. Јас ви благодарам уште еднаш за вашето гостување. Ви благодарам на поканата, ми беше задоволство. Почитувани, денешна гостинка во студиото на Телма беше Александра Петровски, психолог, семеен и системски советник, специјализант по психотерапија во клиничката болница Жан Митрев. Ви благодарам и денеска за вниманието со кое што не следевте. Ви посакувам да имате убав ден.